Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ и премиер Никола Груевски при денешните посети на Стење и Ресен во придружба на кандидатот за градоначалник на општина Ресен од Коалицијата за подобра Македонија, Ѓоко Стрезовски, најави изградба на две туристички развојни зони во Преспа. Местото е извонредно и неслучајно е одбрано ова место. И неслучајно и веќе некои го видоа и дадоа одлично мислење и покажаа интерес за учество на евентуален тендер на кој што би се надавале за ова прекрасно место. Покрај ова, предвидено е на уште една локација да се направи туристичка развојна зона, тоа е во другиот дел, во другата страна на Преспа. Така што планот е две локации во Преспа да се понудат за туристички развојни зони. Груевски порача дека токму затоа е донесен и законот за туристички развојни зони, со што се овозможува државата да може да парцијализира поголем простор и да го понуди на инвеститор, домашен или странски, кој ќе се обврзе со договор дека на тоа место ќе инвестира во хотелски капацитети, убави плажи и сè што може да привлече поголем број туристи. Туризмот е нешто што навистина може да му помогне на овој регион, на Ресен и на целиот Преспански регион. Така што тоа е дел од нашата програма, дел од нашите заложби. Неслучајно го направивме тој закон, тој закон го направивме со оваа цел и веќе ги промовираме можностите за туристички развојни зони. Инвеститорите низ светот што се занимаваат со ваков вид на туризам и воопшто со туризам и особено со ваков вид на туризам веќе ги добиваат информациите од нас, за да успееме да заинтересираме што поголем број од нив и да ги привлечеме кога ќе се објави тука конкурсот за локацијата, да дојдат и да се надаваат. Тоа ќе биде од исклучително значај во наредниот период, значи во наредниот четиригодишен период кога ќе треба да ги реализираме многуте од проектите кои што ги предвидовме со програмата, а главното тежиште, како што веќе многу пати информиравме во текот на оваа кампања, моето тежиште, тежиштето на програмата е ставено врз економското заживување на Преспа, кое што, за жал, последниве две-три децении на некој начин доживува вистински застој. За Ресен, нагласи Груевски, е многу значајно тоа што се планира изградба на две индустриски зони, во кои, како што рече, ќе се обидат да привлечат компании кои ќе отворат капацитети и ќе вработуваат луѓе.